Утрен за вестите на КТВ телевизија. Советот на општина Кавадарци денеска ја одржа редовната 17-та седница. Беа усвоени кварталниот извештај и ребалансот на буџетот за 2014-та. Кварталниот извештај за извршувањето на буџетот на општина Кавадарци и ребалансот денеска беа дел од точките на дневен ред на 17-та седница на Кавадаречкиот совет. Опозицијата гласаше против со образложение дека реализацијата на буџетот не била според планираното. Сепак со 11 гласа за и 5 против беа усвоени и кварталниот извештај и ребалансот на буџетот. Во образложението на извештајот се наведува дека во периодот од 1 јануари до 31 март годинава приходите биле реализирани со 19,48% од планираното или во буџетот влегле приходи од 130 милиони 661 илјада 773 денари од планираните 670 милиони 846 илјади денари. Советниците од опозицијата во своите дискусии забележаа дека буџетот е предимензиониран и затоа е слаба неговата реализација. Разгледувањето на извештајот за првиот квартал од оваа година е задоцнето. Извештајот е потврдува мојата констатација дека предимензионираниот буџет не може да се остварува. Ребалансот го гледам како техничко решение да се купи време, рече советникот Зоран Бањански. Градоначалникот Александар Панов нагласи дека со делот констатациите на советниците од опозицијата се согласува, но секогаш при планирањето на буџетот поставува повисока цел за реализација, за да може да има и поголема реализација. Согласно законот за финансиска дисциплина на општините од наредната година нема да проектираме голем буџет, туку реален. Ние сме една од малите општини кои издвојува средства од буџетот за социјална и здравствена заштита, иако тоа не е наша надлежност, но човечки да им помогнеме на засегнатите граѓани, рече Панов. Следеа уште низа забелешки од опозиционите советници и одговори од градоначалникот. Со 12 гласа за и 5 против беа усвоени измените на програмата за уредување на градежно земиште. Едногласно советниците ги прифатија измените и на програмите за изработка на урбанистички планови, за поставување на урбана опрема и за активностите на општината во областа на младите и спортот. Советот едногласно донесе одлука за давање на времено користење на градскиот олимписки базен на јавното предпријатие за стопанисување со спортски објекти Мито Хаџивасилев и Јасмин Кавадарци. Беа донесени и одлуки за доделување на финансиски средства од буџетот на лица на кои им е потребна помош. Диме Коцевски, Александар Малинков, Зоран Станоев и Билјана Гроздановска се луѓето кои ја добија поддршката од советот да бидат задолжени за организирање на туристичко-културната манифестација Тиквешки гроздобер 2014. Без дискусија од советниците беше едногласно прифатен извештајот за редовното работење на јавното предпријатие Јасмин за првото тромесечие од 2014 година и извештајот за работењето на Вардарскиот плански регион. За прв пат денеска во Обшта болница Кавадарци успешно се реализираше лапароскопски третман на жолчка или народски кажано ласерски. За хирушкото оделение ова е крупен чекор во здравството кој дополнително ќе го олесни лекувањето на пациентите. За прв пат денеска во Обшта болница Кавадарци успешно се реализираше лапароскопски третман на жолчка. Ова е крупен чекор во здравството и дополнително но значајно олеснување за хирургија и пациентите, вели директорот на Обшта болница, доктор Орце Ангеловски, специјалист патолог. Тој во својата изјава појаснува и дека изборот на начинот на оперирање може да го направат и пациентите. Во склоп на реформите кои што Министерството за здравство ги презеде, набавката на новата опрема и едукацијата на персоналот, кај нас во Кавадарци денеска за прв пат се изврши една нова услуга во областа на хирургијата, во која што се искористи еден од новите апарати, така наречениот ендоскоп, кој што со лапароскопска специјална, тоа е микроинвазивна технологија, во која што пациентот со минимални зафати се оперираат внатрешните органи и на таков начин пациентот побрзо закрепнува, има подобар ефект, подобар преглед има лекарот и таа метода веќе ќе се користи понатаму кај нас. Тука до мене е тимот кој што ја изврши оваа операција. Јас им благодарам на нивната упорност, едукацијата која што ја помина и ќе ја поминуваат се уште понатаму. На овој начин ние ќе направиме многу за нашите граѓани. Типот на операцијата во секој случај може да одбери и самиот пациент, нормално во соработка со лекарот, кој што ќе му даде соодветни препораки во зависност од болеста, вкупната здравствена состојба на пациентот, така да има и начин на избор. Значи, понекогаш потребна е и класична,
меѓутоа сега има на располагање и оваков тип на операција. Овој тип на операција за сега го употребуваме за операција на жолчка, може да се употребува и за операција на други органи во стомачната шуплина. Доктор Дано Кулев, специјалист хирург, за медиумите го пренесува искуството од првата операција и одговара колку време е потребно нашите хирурзи да ја совладаат додатната обука. Горди сме на тоа што денес успеавме да го направиме со помош на наши колеги, тоа е тимот на колеги кои што учествуваше во лапароскопската интервенција. Беше добро, беше одлично, онака како што очекувавме и предпоставувавме, значи една нова метода која што сметаме дека во едина многу ќе допринесе за доброто на нашите пациенти. Сметам дека со долбука ќе функционираме перфектно како тим, така и функционира хирургијата, значи една метода која што има многу предности односно на класичната хирургија. Со доусовршување ќе ги правиме сите потребни хирурзки интервенции на овој начин. Едукацијата не е така лесна и едноставна, бидејќи се работи за една нова метода, метода не е една неинвазивна хирургија, со тоа што се влегува во абдоменот, во стомакот со 3-4 отвори и цела работа се работи со инструменти гледајќи го на монитор. Така да, во секој случај, не сумњам во екипата, бидејќи сме сите присутни со напор, дополнителен, ќе успееме се тоа да се усовршиме за кратко време. Дали народски кажано денес успешно направената ласерска операција на жолчка се разликува од обичната операција и пошто? Еве што вели доктор Благој Митрев, специјалист хирург. И во народот оваа метода, позната како ласерска операција, кај многу луѓе доаѓа до забуна, мислејќи дека на овој начин на операција се вадат само камењето од жолчното кесе, а жолчното кесе останува внатре. Еве да дообјасниме дека тоа не е така, не е случај. Значи, исто како и кај класичната операција, и кај лапароскопската операција, жолчното кесе се ваде во целост заедно со конкрементите или камењето во жолчното кесе. Со оваа интервенција, значи, се постигнува еден бенефит во кој што, значи, болничките денови на престој на самиот пациент се намалуваат значително. Значи, ние денес, ако ја оперировме пациентката, та вечер ќе стане на нозе, утре дента више ќе оди во својата фамилија. Значи, со својата фамилија ќе биде наредниот ден. Со тоа, трошокот во болницата ќе биде значително помалку, бенефитот на пациентот ќе биде голем, затоа што за неполни 3 дена се враќа во нормална функција. Се надевам дека ќе ја прифатат оваа интервенција, сите ќе имаме подршка и од колегите од кои го обкружуваат Кавадарци, Неготино, Демиркапија, и со тоа што ќе ги привлечеме пациентите да доаѓаат во нашата установа и да се лекуваат за овој тип на операција. Дел од тимот кој денеска работеше на овој новитет во кавадаречката хирургија и доктор Ристо Мисарлиовски, исто специјалист хирург, кој ги пренесува и своите импресии. По се помнека по принципи протоколи што се не с цел свет, така да по ништо не делиме од другото искуство што го има здобино на други места. Дека на целиот регион за чии потреби одговара Обшта болница Кавадарци и беше потребен ваков напреден чекор, потврдува и доктор Билјана Мисарлиовска, специјалист хирург. Ако секој не достигаше, нема смисло пациентите од да се препратат во други болници, треба се оперират у матични здравни установи. Тимот на специјалисти во хирургијата на денешната прва операција од ваков тип во Обшта болница Кавадарци работеше околу 50 на минути. Вела дека се поминало одлично, а пациентот уште утре ќе биде дома со своите најблиски. Инаку, до сега, за вакви операции најчесто кавадарчани патуваа во Скопје, а се лекуваа низ приватните клиники. И годинава Кавадарци ќе го одбележи почетокот на тиквешкото востание од 19. јуни 1913 година. На парк Полана во четврток со почеток од 11 часот ќе биде потенцирано значењето на овој датум.
Кавадарци и годинава нема да остане должно на 19. јуни 1913 година или почетокот на Тиквешкото востание. Секевањата за тоа време и значењето на тој датум ќе бидат потенцирани уште еднаш во четврток во рамки на скромната културна манифестација на парк Полана, што ќе почне од 11 часот. Ќе се подсетиме на 19. јуни 1913 година, кога во Тиквешкиот регион избувна вооружено востание познато како Тиквешко востание, ни рече денеска Пете Камчевски, директор на локалната музеј галерија во Кавадарци. Востанието во Тиквешијата представува прв и најмасовен вооружен отпор на населението против српскиот окупатор веднаш после Првата Балканска војна и е едно од позначајните македонски востанија. Востанието е предизвикано од насилствата вршени од српските окупаторски власти врз населението во Тиквешкиот крај при обидите за асимилација и посрбување. Спроведувајќи ги наредбите од Белград, српскиот командант во Кавадарци, подполковникот Урошевич, ги свикува градските првенци и им се заканува дека доколку се спротистават на србизацијата, ќе бидат погубени. Процесот на асимилација почнува со протерување и апсење на сите македонски учители и на нивно место поставување на српски учители. Тие кои што сакале да останат и да учителствуваат се испраќани во Белград на курс по српски јазик за да можат да предаваат на српски. Протирани и апсани се дури и македонските свештеници и на нивно место се доведени попови од Србија, а воведени и српскиот јазик во црквите. Српскиот терор е неподнослив, а револтот на тиквешани од ден во ден станува се поголем не само кај првенците на градовите, туку и кај обичното население. Само поради тоа што едно момче по име Александар Видов кажува дека не се чувствува како србин, србите ладнокрвно го убиваат. Истата судбина ги стигнува и сите други кои што се противат на српската асимилација. Една млада невеста од Ваташа, веднаш по незината свадба е силувана од страна на српскиот поручник Милан Крековиќ. Стотици други се тепани, претепувани и убивани, не се поштедувани дури ни децата, а многу млади невести се силувани. Погубена е една цела турска фамилија од 50 члена, меѓу кои деца. Не можејќи да ја трпа српската тиранија, тиквешкото население решава да се организира. Со подршка на ВМРО е свикано собрание со делегати од речиси сите места во Тиквешијата. На собранието едногласно е решено да се крене во станије и е формиран востанички штаб составен од видни револуционери од тој крај кои што учествували и во Илинденското востание. Меѓу поистакнатите војводи биле Дончо Лазаров, Коце Сеизов, Тодор Камчев, Михаел Шкартов и уште десетина други. Бројот на востаниците изнесува околу 1000, од кои што 200 луѓе се обични граѓани, кои што земаат пушка в рака, останатите се комити од четите на ВМРО. Првите денови востаниците постигнуваат голем успех. Четите на Дончо Лазаров и Михаел Шкартов ги напаѓаат и ги протеруваат српските војски од Неготино. Српските власти испраќаат свои чети од околните села кон Неготино, но сите тие се разбиени. Востаниците продолжуваат понатаму и успеваат да ги протераат српските чиновници и писари од општинската зграда во Кавадарци и симнувајќи го знамето на Србија го посетуваат и квешкото револуционерно знаме од 1903 година. На 20 јуни одржано и свечено собрание на кое избрана и градска управа од 12 видни кавадарчани. После 7 дена србите испраќаат голема војска предводена од Василије Трбич, како и од Србоманот Јован Бабунски и Јован Долгачот. Србите бараат помош дури и од потурчениот албанец Јаја Ага, кој што со вооружени 250 души баши Бозук му се става на располагање на Трбич. Македонските востаници бараат помош од 4-та бугарска армија, која што се наогила на другата страна од реката Вардар, но поради новосоздадената ситуација таа не успева да стигне на помош. Тиквешките востаници заедно со четите на војводите Христо Чернопеев и на Петар Чаулев се оставени сами да се соочат со српската војска, но не успеваат во своите напори. Востаниците се повлекуваат, а србите започнуваат со немилосрдни убиства врз тиквешани. Навлегувајќи во тиквешките села, тие вршат невидни зверства. Нема место каде што не се извршени апсења, мачења, убиства, силувања, плачкосувања.
150 кавадарчани се врзани на коле во центарот на градот и се оставени да стојат така 30 часа под пеколното сонце, а после тоа заедно со уште 50 други кавадарчани се одведени на местноста Полјаната и стрелани. Стотици мажи, жени, деца и старци се убиени, заклани и живи изгорени. Повеќе од 1000 куќи се запалени и опустошени. Послед зверските српски масакри во Тиквешко, испратена Карнагиевата комисија составена од видни европски учени, професори, барони од Соединетите Држави, Австрија, Германија, Франција, Велика Британија и други. Според нивните анализи, бројот на загинатите надминувал 1000. Многу од загинатите биле живи фрлени во длабоки јами. Чекалната на железничката станица била сета во крв, а телата биле фрлани во Вардар. Тиквешкото востание е еден од најкрвавите настани во историјата на македонскиот народ, кој го дигнал гласот против зверствата на србите и насилствата, србизацијата во Вардарска Македонија. На целиот овој настан, уште еднаш, кавадарци и тиквешијата ќе се подсетат во четврток во 11 часот на парк Чатополана. Пороен дожд, силен ветер и серија грамотевици вчера доцна попладне го зафатија Велес. Невремето не предизвика поголеми проблеми во градот, сепак најголеми штети има кај електричните апарати. На неколку улици удар од гром направи штети кај телевизорите и компјутерите. Гром удри и во куќа во населбата Керамидна. Силно невреме вчера попладне го запати Велес. Обилните врнежи од дошти, силен ветер околу половина час го парализираа градот. Големите количини вода кои се сливаа од повисоките делови ги поплавија главните градски сообраќајници. Невремето беше проследено и со серија електрични празнења. Гром удри во куќа во населбата Керамидна на улицата Луи Пастер. За среќа е предизвикана само материјална штета. Громот удрил во джакот и го преполовил. Грамотевицата опожарила и дел од покривот. Силниот дожд спречил огнот да се прошири на целиот покрив од куќата. Поројните врнежи пак на повеќе споредни улици во градот ги откорнаа бегатонските плочки. По Центарот за управување со кризи велат дека освен ударот од гром не добиле други пријави за штети. Сепак серијата грамотевици предизвикала штета кај електричните апарати. Од удар на гром настрадале повеќе телевизори и компјутери. Неголем број електрични уреди настрадале на улицата Љубен Весов и реонот околу спомен куќата на Рацин. Доцна попладнето во градот се расчистуваше нередот предизвикан од невремето. Градежна механизација ги отстрануваше наносите од земја на главните сообраќајници. Азиското растение Хелда успева и на висорамнината Витачево. Првите површини од азиското растение по име Хелда, кое многу одамна му е познато на светот, минатата година опитно беше засадено на висорамнината Витачево и тоа многу успешно. По добивањето на првите приноси, собственикот Златко Темелко во таа пригода изјави дека висорамнината Витачево на надморска висина од 935 метри дава одлични услови за одгледување на ова многу корисна билка, која значително се разликува од другите житни култури. За нејзина матична земја се мета Индија, каде ја викаат црно рис, но најраспространета како храна е во Русија. Според зборовите на Темелков, предноста на хелдата е во тоа што не бара прихранување на почвата, не се третира, односно нема заштите и затоа е се попопуларна меѓу приврзаниците на здрава храна. Она што е потребно е само да се набави семенски материјал кој чини 3,5 евра по килограм. Поред искуството на Златко Темелков, кој ги посеја првите површини со хелда во Македонија, нема проблеми околу пласманот, бидејќи цената во зрно изнесува 2 евра за килограм, додека килограм брашно од хелда се продава по 350 денари. Она што е интересно да се каже за ова растение е што покрај плодот се користи лушпата како природен материјал за полнење на перници, додека во делот на пчеларството хелдата спаѓа во групата медоносни растенија кои се сеат во март и април, кога температурата на почвата не е под 16 степени и со вегетација од 105 дена се добиваат приносите. По последно време се наложува како задолжителен производ во менито на вегетаријанците и луѓето кои се залагаат за здрав живот. Хелдата не содржи глутен, затоа се препорачува за многу диети. Исклучително е богата со протеини, аминокиселини и витамини од групата B, A, P,
калциум, фосфор, бор, цинк, магнезиум, органски киселини и пектин. Всушност долга е листата на корисните својства на оваа житарица, речи се непозната кај нас. Со успехот на првите производни површини со Хелда само подсетуваме дека тука, кај нас, има можности за производство на нови култури кои не ја загадуваат почвата, а можат да донесат добра заработувачка за земјоделецот. Првата летна доброволна крводарителска акција Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци ја закажа за во понеделник 23 јуни. Првата летна доброволна крводарителска акција Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци ја закажа за во понеделник на 23 јуни. Акцијата е за целото граѓанство, а ќе се спроведува во просториите на Кавадаречкиот Црвен крст во период од 9 до 14 часот. Екипа на Институтот за трансфузиона медицина ќе биде задолжена за спроведувањето на акцијата, а крв ќе може да даруваат сите крводарители и заинтересирани граѓани за хуманост. Стандардно, според календарот, летните акции за крводарување започнуваат кон крајот на јуни. А зависно потребите од резервни крвни единици, истите се спроведуваат на неколку пати до крајот на месец август. На половина од оваа тековна година, речи се 80% од планираната годишна бројка на крвни единици исполнета, што значи и годинава во Кавадарци хуманоста и крводарувањето се на завидно ниво. Позитивни резултати и одзив од граѓаните, Кавадаречкиот Црвен крст очекува и во понеделник на првата летна доброволна крводарителска акција. Од таму вела дека летото постојано ќе биде вклучен хуманиот аларм и секогаш во моменти на зголемени потреби со помош на крводарителите и хуманите ќе им се помага на оние на кои капка крв им значи живот. Инаку полетните крводарителски акции со почетокот на новата учебна година стартуваат есенските ни средните училишта. Во организација на Обштина Неготино, утре вечер со почеток од 19 часот на градскиот площад ќе се одржи манифестацијата Баскер Фест, атракција која мора да се види и која досега ја проследија граѓаните од повеќе градови во земјава. Сите заинтересирани кои во среда во 19 часот ќе бидат на градскиот площад во Неготино, ќе имаат можност да проследат извонредно богата програма со настани во кои учество ќе земат професионални музичари, куклари, танчери, магионичари, жонглери, глумци, комедианти и голем број други учесници. Како што истакнуваат учесниците на Баскерфест, станува збор за уличен фестивал, кој во многу држави представува значајна културна манифестација и има за цел да внесе ведрина и позитивна енергија кај присутните посетители. Организаторот на настанот, Обштина Неготино, ги поканува сите граѓани на Обштината да го проследат овој настан, кој ќе изобилува со визуелно и аудио стрит шоу, кое со сигурност ќе ги восхити сите присутни на градскиот площад, се вели во известувањето од локалната самоуправа. И оваа година повеќе од 160 настани ќе се случуваат во рамки на манифестацијата Топол културен бран. Во рамки на седмото издание на манифестацијата Топол културен бран, македонските граѓани и гости од регионот ќе можат да проследат повеќе од 160 настани. Оваа манифестација ќе се реализира во два циклуси и тоа од 20 до 31 јули и од 20 до 31 август, јавува МИА. Оваа година Топлотен културен бран ќе ги зафати 25 општини и тоа: Вевчани, Валандово, Велес, Градско, Кавадарци, Ресен, Маврово, Ростуше, Пехчево, Пробиштип, Радовиш, Крива Паланка, Кривогаштани, Могила, Неготино, Кочани, Дојран, Гевгелија, Демиркапија, Македонска Каменица, Кратово, Делчево, Охрид, Берово, Кичево и Богданци. Во рамки на манифестацијата, посетителите на овој настан ќе може да уживаат во концертите на Монистра, Љубојна, Чалгија Саунд Систем, како и на концертите од чес и сериозна музика, настапи на сите театри од Република Македонија, како и стендап изведби на нашите актери Сашко Коцев, Весна Петрушевска, Марија Георгиевски и така натаму. Ваквите културни манифестации континуирано се поддржуваат од Министерството за култура на Република Македонија. На крајот од вестите следува и прогнозата за времето. Утре ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, попладне нестабилно со пороен дожд и грмежи на места со повремено засилен ветер, можна изолирана појава на град. Преку денот ќе дува слаб, претежно југозападен ветер. Температурата до 31 степен, УВ индексот 7.
Толку вестите, благодарам за вниманието ви, посакувам пријатни мигови со нашата програма.